Ова не е прашање за мене и за тебе. Ова е прашање за граѓаните кои што веќе име преку глава. Преку глава од манипулација од вас. Точно си кажа. Не е кажување да седиме дома, знаете. Како не е? Па не е кажување. Бојкотот не е опција. Бојкотот е опција, законот за референдум апсолутно кажува дека никој не треба да биде повикан на одговорност доколку гласа или не гласа. Но јасно изразената воља на граѓаните кои гласале на референдум. Гласа или не гласа. Мора да се испочитува до крај. Оваа дебата се одвиваше на плоштадот пред седиштето на ВМРО-ДПМНЕ меѓу пратеникот од СДСМ Костадин Костадинов и портпаролот на ВМРО Наум Стоилковски. Опозицијата тврди дека нема да преговара со парламентарното мнозинство за обезбедување поддршка од 80 пратеници. Е завршена приказна што се однесува не само за пратениците на ВМРО-ДПМНЕ, не само за опозицијата, туку за сите пратеници, за собранието, за сите институции. Што се однесува до евентуални скорешни парламентарни избори, опозицијата постави услови. Предходно формирање на техничка влада, јавен обвинител на предлог од опозицијата и анкетна комисија за референдумот. Услови неприфатливи за СДСМ. Во однос на техничка влада, она што е договарано на лидерските средби е 100 дена пред избори. Во таа ситуација, овде станува збор за брзи избори, за предвремени избори, апсолутно барањето за техничка влада на некој начин отпаѓа. Премиерот Зоран Заев најави преговори со опозицијата и други политички фактори за обезбедување поддршка во собранието за договорот со Грција. Во спротивно, како што рече, следниот чекор би биле предвремени избори.